Три-четири рајки од плукање врз мене. Ме оцрнуваат мене, ја оцрнуваат опозицијата, а притоа слепи се на целиот криминал кој што им бега пред очи. Слепи се на сите тендери кои што ги договараат во четири очи. На целокупната оваа пљачка, на сите оние договорени судски случаи, на целокупниот прогон кој што нас денеска ни се случува. И додека тоа се случува, почитувани мои, без тронка срам, без перден и без нималку честитост, без око да им трепне, ја прекрстуваат нашата земја. Без нималку срам. Овој народ овде, но и стотици илјади граѓани на Република Македонија, честни луѓе, нема никогаш тоа да го прифатат. И тоа ви го покажаа на референдумот на 30 септември. Тогаш ви го покажаа тоа дека вие не можете и не ја заслужувате таа доверба од нив. Дека